Зоран Заев и владата, предводена од СДС, го покажаа своето вистинско лице. Врвен приоритет на Зоран Заев е ставање на правосудните органи целосно под негова контрола. Затоа СДС веднаш отпочнаа со чекори кои водат кон брутална партизација на органите на прогон. Со ваквата стратегија, Заев се надева дека ќе реши два проблеми. Првиот и најголемиот, да се спаси себе си и останатите од раководството од одговорност за криминалите, и вториот, да инсталира партиски послушници кои безпоговорно ќе ги следат неговите нарачки за спроведување на политички монтирани случаи. Затоа СДС, наместо професионалец, за државен секретар во МВР ја именуваше Магдалена Несторовска, координатор на советничката група на СДС во Карпаш. Токму затоа, еден од првите чекори на новата влада на СДС беше покренување на постапка за разрешување на републичкиот јавен обвинител Марко Зврлески. Тоа што на Зоран Заев му пречи е фактот дека јавното обвинителство, водено од Зврлески, не подклекнуваше на политички притисоци и отвараше постапки за случаи како подкуп, каде што Заев е флагратно фатен во неговиот криминален систем воспоставен во Струмица. Едно евро за вицето, едно евро за црквата. Јавното обвинителство покренуваше постапки за изборни измами и манипулации со гласачите и за низа предмети во кои беше инволвирана општина Струмица. Со вчерашното гласање на Советот за јавни обвинители паднаа во вода сите манипулации кои СДС ги ширеше во изминатиот период за партизираност во работењето на правосудните органи. Излезе на виделина и вистината и вистинските мотиви на Зоран Заев.